правиме ние некакви. Во кочанската библиотека „Искра“ во петок ќе биде промовирана книгата „Запишано во времето“, посветена на музичарот Ристо Стојанов. Ќе биде промовирано и аудио и видео ЦД. Се работи за новинарски запис во кој е запишан животописот на Ристо Стојанов, посебно во делот на неговото ангажирање како музичар во неколку фолклорни ансамбли, како што се Љупчо Сантов од Оризари, Стамен Манов и Руен од Кочани, и во Центарот за култура „Бели мугри“, каде што неколку години по ред го води оркестарот од народни инструменти и учи повеќе млади ученици музичари во тајните на изворните народни инструменти. Ристо Стојанов со дел од своето семејство, синовите и ќерките, учествуваа и на фестивалот на изворни инструменти и песни во село Долнени, Прилепско. Потоа на фестивалите во Радовиш и Стибање, Виничко. Со својата гајда, кемането, тамбурата и сворчето, е дел од оркестрите на повеќе културно-уметнички друштва кои гостуваат во Романија и Бугарија. Ристо со своите браќа учествува и на фолклорниот фестивал во Загреб, Република Хрватска, како и на настапи во Холандија и Полска. Промоцијата на книгата за Ристо Стојанов ќе биде проследена и со аудио ЦД со 14 песни испеани од Ристо Стојанов, како и со видеофилм со кој свои сеќавања кажува и самиот Стојанов. Промоцијата како дел од манифестацијата „Кочани град на културата“ ќе се одржи во петок на 14 декември во просториите на библиотеката „Искра“ со почеток